За еден месец Штип ќе грми. Најпознатите ју имиња годинава ќе бидат дел од јубилејното 10-то издание на Пастрмалијадата. Тридневната манифестација започнува на 16 септември. Ќе настапат Момо Николовски, Александра Јанева, Ристо Самарџиев, како вовед во главната атракција, тоа е некогашната екс-југословенска рок група Ју група. Во сабота на 17 септември настапуваат Силви Бенд, Куртиш Бенд, Јордан Митев, како вовед во уште една рок група, позната екс-југословенска група, тоа е Рибља чорба, која што се враќа во Штип по можеби повеќе од десетина години. Главната вечер ќе биде во недела на 18-ти, за кога се најавени голем број на музички ѕвезди. Како вовед во главната музичка ѕвезда ќе послужат Ферус Мустафов, Хајкју Бенд, Мартинијан Кириловски, Мартија Станојковиќ, Антонија Гиговска и се разбира некаде по 23 часот, ѕвезда на вечерта или на самата манифестација, познатиот поп пејач Здравко Чолик. Трета година по ред, место на случувањата ќе биде крстосницата кај Дуиле, а главната бина ќе биде поставена во близина на мостот на Брегалница. Традиционално и оваа година штипските угостители на овој простор ќе постават свои штандови. Минатата година имавме околу 30-тина угостители, годинава со свои штандови, годинава интересот е многу, многу поголем. Меѓутоа, во тек се активностите околу извлекувањето, односно лоцирањето на штандовите. Главен организатор и на 10-та Штипска пастрмалијада ќе биде општината, која за оваа намена од буџетот издвои 1,2 милиони денари. Останатите средства, како и секоја година, се обезбедени преку спонзорства.